Пазарната инспекција и инспекторатите од областа на шумството и ловството направи контрола во околу 230 складови за дрва, каде што беше проверена целокупната документација и при тоа беа констатирани различни бројни прекршоци и јас би потенцирала дека во рамките на таа акција вкупната глоба на изречени прекршоци е околу 400.000 евра, и ако на тоа се додаде дека се запленети над 503.000 метри кубни дрва, тогаш станува збор за една успешна акција на полицијата и надлежните институции, кои практично со една ваква координирана активност настапија во функција на контрола на оние кои би требало да вршат заштита на дрвниот фонд.